Dragi moji prijatelji i prijateljki, dobro večer i dobrodošli u što jedno izdanje. Jadi Burek na TV Sonce. Da, Žanko Žilkovski, dobro večer, dobro dojdovte. Seko je dobro. Ja ne zaradi korona, ama zaradi drugi x pričinike moram malo se poveća maska da nosam. Koji kako saka neka go svati, ja vi se izvinom od napred, od nazad, od gore, od dole, levo, desno u krugovi. Ситуацијата е ваква со концептот на емисијата, драги мој. Поточно одиме со телефоните. Веднаш ги отвараме телефоните за вашите јавувања. Нема наметната тема, затоа што се надевам дека на самиот почеток ќе се јават редовните гледачи да ги испукаме, кои малце ме напиња еден особено за време на гостувањето на доктор Даниловски. Остана многу прашања неодговорени, пардон, имаше многу одговорени прашања, но имаше и неколку неодговорени. Некои сакаа да си кажат своји тези. Ја не го дозволувам тоа, не од друго, за да не се губи време, за да докторот може на оние кои реално бараат некаква помош, имаат конкретно прашање, да им се одговори. Што се однесува до вашите тези? Про и контра, вакцинација, има корона, нема корона, светски заговори. Апсолутно слободно говорете во емисија, нема воопшто ништо да бидете редуцирани, имобилизирани, контровезирани или цензурирани. Така што добредојдени се сите, добредојдени се сите со сите ставови. Иако искрено ви кажам, ми недостасуваат времињата кога имавме оние малку повеќе за кемтрейлови, но уште повеќе за Харпот. Каде е бе Харпот? Како исчезна Харпот? Како грипот за време на коронава? Исчезна Харпот? Дайте бе, луѓе, се опуштивте, ви чипира. Нема ништо збор никој за Харпот да каже. Кај е за елиените или слично. Има може би пар работи, може би што би били интересни да се отворат. Што се однесува до сериозните политички теми, не знам, изгледа не, знаеш како, ние се уште се мислиме дека сме детелинки и небитна работа е, нели? Ако има војна помеѓу Русија и НАТО за Украина, тоа нас ништо нема да не тангира. Важи, нема проблем. Ке имате по социјални мрежи многу време и многу простор да плюкате зошто поскапеле цените, те крив би бил Петко, Јанко, Станко, Бранко, или поновите Зоки или Мици. Така што бирајте си што ќе си правите, изгледа вам поважно, на народов му е поважно онака да се испука на социјални мрежи, одо што да реално нешто преземе. Ко ќе речеме преземе, што е тоа преземе? Знаете, се додека има луѓе кои се јавуваат и викаат нема кој да го поведе народот. Луѓе мои, никогаш немало поведување на народ. Народното движење станувало како последица на инерција на делување на поединци. Е сега, ја знам дека вас ве боли, зошто нема поединци? Е па нема. А зошто ги барате? Може би вие сте тој поединец. Но, ако немате повики, немате храброст, не кукајте по други. Не се партиите кои тие треба да ве поведат во револуција или не во револуција и така натаму. Тоа секогаш поединци го праеле. Знаете како, 41-ва година исто имало, не знам, некаква регуларна армија овде во Македонија, на СХС, да речеме, така? Па не се кренале на востание против бугарскиот окупатор или администратор. Но имало и чети на ВМРО, имало партизански чети, што ти ја знам, не знам дали имало комунистички чели, никој не ги повел. Во Прилеп, азгани со на Олка и Мадиња, им пукнал филмот, отишле, украле пушки и така почнала револуцијата. После што се налепуваат партизани, комунистичка партија, овие оние, све е тоа naked balls. После е лесно. Тоа ти е исто, ај сега да ја да бидам највулгарен по моето да ви кажам.
на почеток, додека диското стана институција голема, знаете ли што беше најголем проблем во едно диско? Значи, влегувам во диското, 8, 9, 10 на вечер, диското е фул. 2000 карти продадени и сите стојат, ама натиснати како густо тесто, онака, а у средина на подиумот живо пиле нема. И ти пушташ најубава музика, најритам музика, најфанки, најдиско, никој не игра. Зошто? Пусти срам кој прв да почне да игра. Епа, нормално, после се научивме по убавите девојки, ке ги частевме нешто, ке им даевме бесплатен влез, ке се раззенза и ке дојдеше еден до нив, ке се охрабреше, па у друг и така почнуваше. И како што е со револуцијата со... Така исто и за диско и за све. Да, пародија е во животот. На едното се гине, а на другото се гине. Имаме гледачна линија. Добро вечер. Добро вечер, Јанко. Повелете, во програма сте. Бидејќи како што слуштав е, значи нема тема, јас ви кажа следното, што ми се случи. Јас сум рибар и фачам риба поред варвар. И мојот колега исто рибар, и дента околу 50-ти имаше умрени од корона. И јас, да не го спомнам името, му викам бе вака и вака, викам бе многу народ умира, што е ова? Народ умрено или риби умрено? Малце ме збуни. Народ. А, народ. Добро, се извинувам. Со него дискутирам. А викам, а синека гледам, викам на вести, Заев со Филипче мотори возат. Ао, па вика, што се чудиш? Ја и ти спортуваме, риби пачаме. Он спортува, вика, вози, вика, мотори вози, вика. Ама, викам, те молам, викам, 50 мајки плачат на гробови, му викам. Вчера, денеска, викам, а да не заборавиме, се откажуваат и дипломатски посети. Не, де, може да има пожар, да има некоја собачајка поголема и премиерите обично ќе се вратат или ќе останат или ќе откажат таа посета. Не, не можам да го убедам. Значи, што ми е поентата? Поентата ми е, меѓу нас, граѓаните, иста ствар ја гледаме, еден ја на друг начин гледа ситуацијата како спорт, а јас не можам да се помирам со студбина со тоа. Затоа и сме поделени во Македонија, да ви кажам искрено. Еден краток вид, ама некој вели дека е вистина околу Бугарија. Зборат дека Тодор Живков имал, иначе јас 60-та година бев прстнат во Софија, голема љубов со Софија Лорен. И стално изборал дека многу ја сака, дека многу ја љуби и купува поклони едно друго, све она незадоволна Софија. И во еден момент и вика, знае Софија, како да ти докажам дека те на вистина сакам? Па она вика, дај да видам на дело, ајде. Е, вика, за тебе ќе направам, ќе ги отворам границите, вика. Па што имам ја од тоа, му вика Софија. Ги отворил границите сите бугари? Сите бугари ќе испочат, а аз и ти ќе останеме сами, вика. Еми, сичко хубаво. Е, сега, замисли сега ти, Тодор Живков, уште тогаш знаат што значи да се отворат границите. Значи, ова е вица, некој вика, тоа е било и вистина, вика. Меѓу тоа, се виде, се докажа на дело ова што ни прават денеска бугарите. И јас, кога бив во Грчка, исто фачам риби, и гледам, ми доаѓа еден бугарин, вика, можам со тебе да рибарам, вика, нема проблеме. Разменим на некој мамци, ова, нова. Јас му викам, колку знам, бевте вие 10 милиона, викам, пред да влезете во Европската Унија, а сега сте 6. А, не, вика. Сега сме 4, вика. Вчера значи... со гостинот баш зборевме за тоа дека отворените граници и влезот на Бугарија во Европска Унија ништо не ја промени земјата, освен што пола од Бугарија е оцелена. Ете тоа. И затоа и Европа сега се дума. Значи, многу ти е добра тезата, држи вода, муабето, тептен, дека многу бугари имаат напуштено и тоа енормно многу бугари имаат напуштено земјата. Вика, ако сакате станови од 7000 до 15000 евра, најлуксузни, слободни се, вика, дури не може
И не морате газата да го барате, вика, остел телефон, јави му се, вика, и ќе купи стан во Сеје, Софија. Океј, убав ти беше муабетов драг рибару и редовен гледач, редовно се јавуеш. Може ли ја нешто лично да те прашам, бидејќи почнувам едно истражување, може би као тема и ќе го наметнам, ама би те прашал нешто лично. Без оглед може. Кое годиште си, кажи ми, дали си од Скопје? Дали си живеел во Скопје 60-ти години, например? Јас сум роден во центар Жена Борец, поплавата 62-ра година, не ја однесе кучета. Океј, ова ме интересира. Кога си бил тинеджер, млад, кога си почнал да искачаш? Кои години биле тоа? 50-ти, 60-ти? Па да ви кажам право, не дека свирев гитара, бас гитара свирев. Например, со Драган Мијалковски сме заедно учествували, сме пееле и слично, сме правили гранки тука кај стара Чекај, чекај. Мене сега ми треба колку можеш поточно да ми кажеш. Значи, збориме за кои години? После земјотресот или пред? Па од 60-та година, од Роко Гранада, Марина Чекај, чекај, чекај. Значи од 60-та година. Да. Сега, што можеш да ми кажеш? Каков бил ноќниот живот во Скопје? Кај сте искачале? Каде имало и гранки? Можеш ли некои детали такви да ми кажеш? Ајте, молам, повели. Еве и ќе запишувам. Не сум ги пропуштал у пролече бис. У тоа време беше бисери, безимени, посебно направија после фузија, например. Место. Каде се одржувале игранките? Во пролече, домот во пролече. Домот во пролече. Да. Домот? Покасно во работнички дом. Во работнички овој кај работнички дом, да? Работнички дом. Да, кај синдикато туку центар, да, тука да. Карши кучата не беше нас. Кажи ми, што имаше во пролече? Па во пролече беше единствената, ако веруваш, најприватна забава. Што значи тоа приватна забава? За тоа време? Па тоа у тоа време значи немаше кафичи. Не знаеме. Да изнесеш... Кафичите се дури 80-та година. Касно е дојдено. Значи ја чекавме сабота вечер, чекавме да идеме на игранка да идеме. Сабота на игранка. Да. И што беше игранката? Пуштање на музика или свирење музика во живо? Не, жива музика. Ламбе свиреше бас гитара, например, пееше Армен Цурмеан пееше у тоа време. Например, прва гитара беше Коце Економов. Коце Економов, свиреше, да, добро. Ја бев гитариста и така и се дружев на некој начин. Например, Вака, кажи ми, дали се плаќаше билет да влезеш на игранката или тоа беше отворено? Не, мораше да платиш. Така. И кому плаќавте? Кој наплаќаше? Дали тоа беше, не знам, турист, младинска организација, домот сам, дали имаше билет или што ти ја знам? Пред домот пролече тука се наплатуваше. Добро се сеќавам тука. Плачам не, али барава да има бар една женска со нас. Значи сам не беше... туку парови. Да, во парови, да. Кажи ми, од колку до колку траеше за игранката? Па зависи сега зимно време, од прилика околу 4 до 6 сата, 2 сата беше. Од 16 до 18 часот, така? Да, од 16, да, до 18 часот беше. Тоа зимно време. Беше. Добро. И да ви кажам искрено, тука гледава сите Скопјани да дојдат. Тоа толку беше полно, затоа што бисери да ги слушаш тогаш, или безимени, не беа уште фузионирани они, значи тоа беше привилегија, кај си бил? Значи, баш настапуваа под име бисери или безимени, како состави? На почетокот беа како бисери. А потоа безимени? Па, настапуваа и безимени у тоа време, исто време. Али највеќе, ако ме прашуваш почетоците, значи во работнички дом беа бисери, а безимени беа во пролеќе. После кога се фузионирава, кога направива заедничка опција,
тогаш имаше игранки и во бутел одевме. И во бутел. Игранки во бутел? Да, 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 и во бутел. Чекај малце сега. Чекај, чекај, чекај. За бутел ке ми кажеш. Момент само. Кажи ми, шо правевте после 18 часот? После 18 часот, да бидам искрен, идем недоле во барот, у работнички доле. Значи, горе беше игранката, горе беше. Разбирате. А доле у барот, кај што Димче Шекериновски беше главни шериф. Димче Шекериновски? Да, Шекер, ако се сечаваш. Не. Доле беше малку по-опуштено, беше, ме разбирате. Барот во работнички дом? Да, доле. По басанците доле. От приземје доле идеш одма. Дали е тоа, после беше она салон 1919? Да, да. Да, тоа е салонот после? Да, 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 добро се сеќавате. Ја на салон 1919 се сеќавам. Да. Добро? А летно време? Да. Горе на терасата имаше кино, кино работнички. Да, кино работнички. Тие добро. Имава пари. И сега ова ме интересира. Ова се места. Ама имавте ли корзо? Имавте ли негде кај искачање? Вие па, да, сигурно ви кажам, у 20 часот не си одевте дома. Кај одевте? Искрено ти викам, јас со моето друштво на Шизи Корзо одевме. Повтори? На Шизи Корзо. Шизи Корзо. Тоа е кај што корзо. Беше Франкова палата, кругот тука го правиме околу Кармин. И доволно беше женската да видиш, после 10 минути еднаш да помине. Ја тоа Кармин е строг центар на градот, сега овде кај... Да, да, строгиот центар, автобуската станица тука. Кармин. Да, Кармин. Значи, ние бевме као тинејджери, така да кажам, 16, 17, 18 години. Додека студентите исклучиво беа на площад. Тука... Кај Кенан. Кај оној столбот кај што имаше плакати за филмови, до Кенан, така? Да, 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 до Кемал и тука кругот, Кенан, ама исклучиво на площад. И моите сестри беа постари, они тамо се забавувава. Значи, площадот како корзо функционираше и 60-ти и 70-ти години до Ванила. Но, кажи ми, дали памтиш пред 60-ти имаше ли корзо или исто беше корзо на площадот таму? Беше на площадот. Значи, да. Скопје... Меѓу мене сестани 6 години разлика. Значи, Скопје скоро неколку децении главното место за собирање беше площадот, корзото на площадот, така? Да, тоа беше култно место. Тука ќе се најдеме дали кај Ванила подоле со женската ќе се договориме. Тоа е подосно. Објасни ми само ова. На игранките, дали кога купувавте билет, имавте конзумација за пијалок, пиво, сок, нешто? Не, не. Не. А дали можевте на игранката да купите пијалок? Не, немаше. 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 Освен доле кај Шекер. Доле, да. Во барот. У работишки во барот доле. Ама баровите секогаш во социализмот беа малце по-елита. Таму обично работнички деца не идеа. Јас сум потекнал од ова мало. Значи, јас сум бил во, кај што е сега споменикот, жена борец, тука имаме две кучини имаме. Значи, поплавата не однесе кучата. Да не ме разбираш. Те сватив, уште на почетокот. Најблиско ми било, или, например, да гледаш каубојски филмови, например, кинокултура, доле кинобамби. Да, тоа го знаеме. Тоа го знаеме. Ова ми е непознато. Чекај. Те молам, мене ми требаат факти што не ги знам и те испрашувам за нив. Кога си имал девојка и кога си идел на тајни места со неа, каде биле тие места? Каде било местото за гушкање, за бакнување, за седење, за праење муабети, за водење љубов? Па, шо памтиш ти? Најблиску беше и најтемен парк беше позади стадион. Тогашниот стадион што беше? Позади стадион. Да. Тоа е позади како се викаше, кафаната. Тука,
го минуваш Жабарот и идеш десно одиш. Опатија тука. После Опатија, значи, да, после Опатија. Опатија, па имаше тука исто и како се вика ова? Приколици. А, кампот, кампинг. Да, кампот, камп приколици. Кампинг, кампингот го нема веќе, да, имаше кампинг да. Тогаш и таму беше шема со искачање летно време многу крај на 70-ти, 80-ти и така натаму. Значи тоа беше тоа. А и овој парк Борец што е, половина си беше од секогаш парк. Кажи ми, освен игранки, и тука ова беше послед... Темница исто у паркот, и тоа беше место за, да не кажам се. Така де, слободно кажи си, негде сме зачнати ние, негде ка воделе нашите љубов, не биле тоа у некои си храмови велелепни и така натаму, и нити сите сме создадени у брак, кој што треба во спални соби. Ако ти така кажам... што... Да, повели. Еден смешен податок. За Лјумфер Брдо, ако е особено. Што беа помалите клинци, уте са баја ке земава дувава балони. Не разбираш? Не. Не разбираш што кажа? Не. Презептиви дувава се, немој ти се да дозволи. Уте са баја, ој и балони дуваат они, разбираш. Викам на деца, значи, имавте, имавте презервативи да купите? Да, да, имаше. Од трафики беше... ги купувавте? Па нормално сам не. Не, не, свиди. Без нормално, не нормално. Ова е, те прашувам, работи од пред 60-70 години. Okay. Кој произведуваше, тоа беа југословенски производи? Да, да, во главном, да, југословенски беа. Окей. Okay. Дали се, освен... 20 динара кошташе еден и... 20 динари. Так. Да, и тоа мораш тремежливо да го купиш, да не те погледа малку продавачката другачи. Оти, ако те погледа, што? Па, ќе рече, абе ти, на овие години или ова го праиш? Така ли? На да. Кој години се праело жити се, морал и етика? Не, добро, ние сме народ кој сакал секогаш у туѓи животи да се меша. Уште ова да те прашам. Дали имало некакви гала забави на некое повисоко ниво? Да речам, театар, бал, дочек на нова година, освен во Гранд Хотел и така натаму. Памтиш ли нешто така поелитно, кај па, шо по, па, и по старите одеа, не само младите? Сега ке ти кажам, јамко малку ке ти изненада. Татко ми беше кондурадија. У центар, кај што е портата сега, тука, кај што врти петка, тука немаш улица. Не, дедо ми би беше кондурадија. Окей. Ке си изнајдеме тогаш. Не може жити се. Иначе татко ми дури е и основач на Скопски Варнар. Татко ми играл во Стара Југославија. Браво. За Краљевина, за репрезентација играл. Васе за Краља и отачбину, тако е. Да. И сеја татко ми вели вака, за да влезеш, вика во неголемата игранка, било во, во офицерски дом. За да влезеш во офицерски дом, мора брати, да имаш кадр. Црно одело, не тегет, црно одело, лакирани кондури и кондурите да бидат доле со восок, која ќе играш енглиш валцери или која ќе играш слофокс или која ќе... Значи тоа било, па мораш да идеш вика женската да потражиш од татко и, или од мајка и, љубим руке и да ти ја дадат да играш. Каде? Каде си играл? Офицерски дом доле. Во? Офицерски дом што падна од земјотрес. Овие сеја што... Значи, збориме пред земјотресот. Да, да, во време на татко ми ти кажувам. Во, после тоа, каде се одржуваат такви работи или нема после земјотрес? Па сега ки ти кажам. Значи, татко ми у тоа време е танц мајстор. Приватен имал клуб дома. Значи, танц мајстор, Васе Црнинот, секој го знае, не само што... Имал танц клуб. Учел, доаѓале, држал часови за танцување. Часови за играње, да. Добро, па, добро. Па во една прилика која бевме во Австрија и разговарање вака, дека сме од Македонија, татко ми последните 25 години таму е закупан во Австрија, таму почина. И кога да го замолева едни господи да игра, вика, ова уште не сме го виделе, вика, за кај вас у Скопје ова се играло. Валцер, так. Ама необичен валцер. Значи, еш пријат... валцер да играш не може секој. А, фокстрот. А фокстрот е нешто друго. Се шегувам. Се шегувам.
Znači, se ti me praša, ja ti kažem neke korenja od porano što bile. Da, da, da. Vi kad, i sega jedan kruizitet kje čuješ. Vi kad dole sve oficir, me slušaš? Da, da. I vika, jedan je grabnal, vika, jedna ženska, vika, i go dignal frstanot, vika, lele, jedan oficir, ne zna ni da igra, vika, ne pušta nikako. Jedno vreme ja mu vikam na drugom mi koce, vika, koce, idam ja, vika, da spasam ženska. Ljubim ruke i moja prezima da igra, kaže, a ona Srbinka. I ja ovaj kaže, gospodine, spasio si me, kaže, ove, kaže, me noge mi se pogazio, vika, gledaj, a ti kaže tako mi, lagano koje, igraš. Koje vreme se pribiravte doma, koje beše najdocnije za glavu volje? Da mi kažem, iskreno, obično, posle 10 sat, znači do 10 nemalo šansi doma da dojdem, zato što ja si imao neko običajen red. После 10 и пол недека јас зимав да учам. Имавте ли проблеми со полиција ако остануавте до подоцна, например, летно време на клупи и така натаму? Немавме, да ви кажам. Немаш? Да. Добро. Иако имаше благ... преку ден полиција, полицајци имаше, малски полицајци имаше. Тоа... Не, не, дали ви правеа проблем во смисла дај лична карта што правите тука и такви работи? Не, не, не. Okay. Не имали тие проблеми. Јас ти благодарам многу, ова беше ад-хок. Бидејќи ја следиш емисијата, јас ќе отворам вакви теми отприлика без ова, па ќе подпрашувам и други гледачи. Малце ми интересира периодот на дискретниот чарм на Скопје, каде се искачало што, но не само 60-ти, туку и 70-ти, 80-ти, 90-ти, па и во 21-виот век. И сега да ти кажам, а, доволно беше. Раните години, само ова да не пропушта. Те молам, само ова да не попушта. Ке се јавиш пак, ама ајде. Немаше, значи, немаше кафичи, ама беше женска да донесе стускаткарница кај Балкан, да донесе ванила. Знаете, тоа беше, толку не беа сиромаштија, 8 деца. Знаеш како ти е, кога имаш? Татко, не беа 8 деца имам. Ти благодарам многу за јавувањето. Поздрав, имам уште подпрашања, во моментов не ми текнуваат. Како ќе идат, да ви кажам, емисијава наредниве месеци, ќе отворам вакви теми. Слободно јави се да се надополниме. Лека ноќ и пријатно. Ти благодарам за сите информации што ги сподели. Океј, одиме со следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете во програма сте. Ајде, не ве разочарам малце, да речеш ова е само политика и ова, оно, и ќе се збориш. Него ќе почнам нешто слично тема малко, да ви ќе влезам. Значи, ние меѓу првите имаме телевизор во Дојран. И кој идеа, Јанко, кој идеа по 20 души идеа да гледа, тоа негде 60 и некоја година беше. По 20 души на джамот, 20 души, во ходникот таму циркаат, и програмата беше на овај 10-15 минути, овај, споменикот на Авала, на српски, и после дојде радио телевизија Скопје, па ајде продолжија програмата што се вика за саат време, саат два и така полека okay. Ја зголемува програмата. Извини, значи да. Истражување во прашување во ми е сега периодов за Скопје. За другиве градови ќе се јавиш, но фино што се јави, видејќи сакаше, кога беше доктор Даниловски да кажеш некои работи, не те пуштив, пошто, не те пуштив, пошто не немаше прекина, прашање, да. А сега повели... Изнеси ги тезите што сакаше да ги кажеш. Баш ми е мило што се јави. Повели, кажи си што сакаше да кажеш. Малку бе под науте на магистијански да се проштава. А, не ми е гајле. Можеш да ми се лутиш до крај на живот. Бркне ми мрда. Ама не ме интересира. Повели, кажи си, ако сакаш, ако не, никому ништо. Еве што ќе го прашам професорот, господине Јанко, што ви кажа гледачиве. Ќе го прашам, за ворска со вакцина, значи, имавме корист сите, значи, моите војња не се така напразни, што викаш ти, агенда има. Не се, мислам, стварно проникнуват во суштината, сум дискутирал, ти кажувам, направен факултет на научен симпозиум и тоа како пратени, кога станувало штама и ден денеска, нема ти кажам каде шо, само што, значи, еве сега во врска со, значи, ден допринос. Зошто вакцината, например, не се дефинира? Дали е лек или е превенција? Че го прашам. Ако е лек, значи треба да биде ефикасен. Ако не е ефикасен, треба да се отврни. Ако не е ефикасен како лек, нема шанса да спречи. Кажи ми, какво е твоето мислење? Како?
Какво е твоето мислење? Па, моето мислење е прво вака. Еве, ќе резимираме. Например, ако докторите или научата фелашва нарекуваме, дека е тоа непознат вирус, нема шанса да најдат вакцина. Второ, ајде го прозвањето, поентата, главната поента, Јанко. Зашто подпишуваме дека ако некој има последици тешки, па макар и смртни, дека државата не одговара? Тоа ќе го прашам јас, професор. И тоа е мудар човек, фин човек, ама ќе се заглавеше во одговорот. И ден денеска не верувам никој дека ќе... За тоа што тоа е по-глобална политика, значи не зависи од нас, македонците тука или од Балканот, па макар и од Европа. Таа е суштинска борба меѓу доброто и злото. Ајде да не навлегувам во таа тематика, ќе речеш ти ова, оно. Теорија на заговорот, ја го сматрам дека не само што постои, тоа е факт, него и сите оние кои ја бранат против себе одат. И тоа, значи, пази, они не заплашија. Не заплашија со стравот, не заплашија. Ако спомнеш те теорија на заговорот, ќе ти забранат и месијата. Значи, страф е да кажеш слободно. И дури кога некој ќе каже дека е тоа само теорија, и он станува дел од таа теорија на заговорот. Значи, не станува збор за теорија, него станува збор. Па еве како, дали приметуваш дека кога има загадување најголемо во светот, да речеме, во цел свет, во Скопје, во Струмица, во Тетово, во не знам каде, некој мали градчина, во цел свет, од шо од дрва? На друго место не горат дрва? Или понапред не гореле? Тад може да речеме дека и гравот треба да се забрани, има загадување, како било во Скопје. Отидохме веќе во четврта тема. Мислам дека доволно се искажа. Не, има уште некоја, многу битна, уште некоја. Може? Повели? Ај, вака се. Се да не, да шо мислев, тоа беше со, значи поентирав тука, шо викаш. Ти благодарам за јавувањето, ќе се јавите повторно. Лека ноќи и пријатно. Ние да не должиме, да не шлефуваме во место. Одиме со следниот гледач. Добро вечер. Ало. Добро вечер, повелете. Само да се уклучам за овој дечко што збораше за Скопје. Повели? Доземни отресот, Јанко. Момент. Момент. Возото беше на булеварот 13 ноември. Чекај, сакам да запишам. Сакам да запишам. Значи, корзото до земјотресот. Да. До земјотресот каде било? Од Гран Хотел до площад по булеварот, поред Вардар. Аха, кај што се сега... Аха, добро, тоа беше корзото тогаш, така? Да, тука беше корзото. До нама, да речеме. Не се одеше кај нама, тука се вртеше кругот пред да влезеш у площад, кругот се правеше. Да, баш позади овие згради, што се сега не е кратак. Да, и до мосто, до нови мост и пак назад. Значи, до Вардар, некако до Кеот, да речеме. Поред Вардар, да. Покрај Вардар, да. Од колку до колку траеше... Да речеме корзото. Тогаш беше многу строго, девојките повеќе од 8 сат не ги пуштаа. Како беше корзото? Корзото беше шпалир, стојат од една од друга страна, а во средина се шета, така? Знаете како кружен ток, значи одиш од десна страна што се према сградите, одеа надолу према Гран Хотел, па пред мостот вртеа и на кај площад одеа поред Вардар. Кажете ми, имаше ли таму кафани, седнувавте ли нешто, пиевте ли? Не, имаше вака ќе ви само кажа, корзо. Не. Добро? Јас бев тогаш многу, околу десетина години можна. Добро? За игранките можам да ви кажам, кафани имаше, нели, ова... Постарите, не знам, што не можам да тврдам, не можам, не сум одел јас лично. Меѓутоа, знам за игранките, дека од Крњево сум јас, ој дека игранка имавме во мушка гимназија, сега кај што е Ману. Која била машка гимназија? А, Ману кај... Ману кај што е сега, тука имаше огромна гимназија. Која е урната во земјотресот? Не ве слушав? Која се е урна во земјотресот? Да, во холот, кој ќе влезеш во гимназијата, во холот. Од колку до колку се правеа игранки? Во кои денови се правеа игранки и од колку до колку часот? Овај од 4 до кај 8 беа игранките. Од 16 до 18. Што беше до 20?
19-20 možda. Do 19-20. Kažete mi... Posle imaše i granke odmah biše, kaši... Pre... Biše to sa puštanjem muzika ili svireše... Ne, ne, živa muzika, živa. A koji svireše, da li pamtite? Svira mi se čini jedno vreme orkestar i od vojska da imaše, a i možda i civilni lica. A ti civilni lica ne bi nešto poznati, tako? Ne, ne, ne. Dobro? Ne. A isto i Granka imaše, karši preko ulice imaše Sokolana, kao što je sada crkava nova ova preko ulica. Ne znam kada je, zašto, za kada je zborine? Kako ne znaš kada je koja, ideš od mosta? Poleka, poleka, gospodine, Kokjeve, podprašam, objasnite mi. Nemoj da, nemoj odmah, ej, kako ne znaš, objasnite mi. Dobro, ako ja nisam razbran, ne razbrali ni gledačite. Znači, ve molom, a ako ne vi je teško, za kada je zborine? E, vaka se ja. Od most, od što je, nije ga vikav ne železan most, ne znam se kako ga vikav revolucija, ovo što je kaj bankive mosto, kaj Narodna banka. Vored, na dobro, dobro. To je staro time, veće železan most. Imaš je jedan železnički most ponatamo. Ne železnički, to je dole. Znači, ovo je, dole. Ovo je, da, ne, to je dole, ovo je, da, mostov. Ovo je železan most. Železan most, ovo je dobro. Pešačkata staza беше napravljena od drveni talpi i od novu odenje šajkite beja izvadili nagore i nogite gi pravjene puzder od udaranje po tva šajkite. Da, da. A e sad, ako će pomineš neke Bitpazar odiš, ako će pomineš mostom. Dobro. Neke od desna Bitpazar. Strana bi kažu vam беше Maška gimnazija. Taka. A od leva odmah Karši gimnazijata imaše Sokolana. Što je to Sokolana? Sokolana je sala v koja se izveduva vežbi ovaj atletski. Vežbi? Kakvi? Atletski, gimnastika. Dobro, dobro. Ok, sportska sala znači. Dobro, Sokolana. Da, Sokolana, staro to ime, tako je vikalo. Ne, ne, Vored, Vored. Tamo... I tuka se pravi isto igranki. Vored? Aha. E toliko mu je to od Krnjevo. A inače za konsulto garant, dozaj, no to tamo beše. Što pravite posle igrankite? Molam? Posle igrankite, što se praješ? E, ne znam, Janko, ja bih pomal, pomal, ova, išto da vi kažem, i bijek i tuka blisko žive. Koga ti iskačaše? Koji godini? A, oko, to je vreme, 4, 4,5, 5, dok je 8, inače, posle to... Ne, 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 ti koga iskačaše, koji godini se to na iskačanje? Jasna, koja godina bez? Vo koja decenija? Vo 70-ti, vo 60-ti godini iskačaš? Ne, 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 ovo ti zvoljam 56-ta do 63-ta. Togaš iskačaše ti? Da, neko dete, da ode pri igranki, ojebeja što igra po vozrasti, tamo naučim da igra na rock'n'roll. Što pravite posle, to, a i svirja i rock'n'roll znači, imaš i zapadnjačka muzika? Da, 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 kako dobro, ne? A kaži mi, što pravite posle igrankite? Posle igrankite bih je nije berne malike, sam su berne u društvu, politička škola imaše tuka. Koja škola? Molam? Koja škola? Politička škola. Politička škola? Svega kaj što je, negde kaj što je Manu, ušte malku podole tuka, imaše politička škola, kadrive se obrazuvale, verovatno. To je, već je, tuka je sudot. Ne, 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 sudot je na... Stara Nova Banja, ne, ne, baš tuka kaj što je Manu, odmah odole malo, Narodna biblioteka imaše i se vrteše jedno, odmah posle Narodna biblioteka se uleguješe vnatre, beše politička za škola. I tamo što imaš... Posle nese beše tepius. I što pravite tamo, što imaše tamo? Pa društvo kje se sobere, ne gitara nego kje sviri. A nadvor, na klupa što se vika? Da, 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 da. Dobro, hvala vi mnogo... Ne mali besne za kafani, za tije odenja besne mali. Jasno. A koga počne da ideš po kafani? E pa, kad završiš srednja škola. Koja godina je to? Koji godini? 63. 63. U koji kafani iskačavte? Mnogo moram da izmenjam. Aj, sjeti se, produmaj. Najdi nekoja fotografija. Nema samo večer, ki imam mnogo ovakve emisije vo koji ke razgovaram za Skopje. Pravam neko istražuvanje mi treba, pa... Evo, sakam da spodelime nekoj rabot. Ajde, pozdrav, da ne prodolžuvame, da imame i drugi gledači. Evo, fati se na duma, ne mora večer vas site i ova.
и одиме со следниот гледач. Благодарам, лека ноќ и пријатно. Фала за информациите, одиме со следниот гледач. Океј. Значи, ова со Скопје е, како да ви кажам, сайт тема. Значи, не е тема. Моје подпрашување, ако некој скопјанец постар се јави, па некој сеќавање. Инаку, не, не мора да илустрираме, нема да ја посветиме емисијата. Благодарам, режија, не. Значи, емисијата може слободно за здравство, за корона, за политика, за НАТО, Украина, Славјанка, ке идете ли во војна. Има многу други актуелни теми кои можат да се зборат. Слободно влезете, значи, немаме тема. А не е наметната тема ова за Скопје, но ако сакате и тоа повелете. Чекаме следниот гледач да биде вклучен во програмата. Добро вечер. Океј, го слушнав телефонот. Уште само да режијата се договори со гледачот, предпоставам за... А, нема, нема. Добро, ти го чув телефонот, не е проблем. Отворени се телефоните за вашите јавувања. Ке почекаме додека да се вклучи некој во програма. Слободно можете да терате со било која тема што сметате, отворена, слободни ви се темите. Едно јавување на вечер е сосема доволно, ке имаме и други денови за нели, со отворена програма, ке се трудам многу повеќе да ве вклучувам во програмата. Добро, благодарам за сугестии кои ми ги праќате на мобилен, на компјутер и така натаму. Но, нели, емисијава вечерва е посветена на оние што имаат да се јават и што имаат што да кажат или сакаат нешто да кажат, да споделат со гледачите. Океј? Денеска фати некој Никица? Ја пукна. Ало, добро вечер. Добро вечер. Повелете во програма сте. Слабо ве слушам. Ние одлично ве слушаме. Повелете. Одлично. Да ви кажам за ова темава за јанките. Може? Може. Може. Јанки се одржава во Скопје, Соколана, учителска школа, кај фабриката Треска. За која година збориме? 23-та, 33-та? Пред 6-та година. Повтори? Пред 6-та. Пред 6-та година. Да, да, 57-та, 58-та. Добро. А да. После тоа, кај се одржува? После 6-та? Се одржува, ви кажам, предходно ја гледа што кажуваше, и со Колана имаше, учителската школа, ја суши земјотрес, тоа кај за регистрација бракови, кај градското собрание близко, таму се собиравме. И Јанка према државна болница, како Сокола, не Сокола, не се викаше, таа железничка беше, сега уште има постои таму таа зграда кај што и се одржава и Јанки, јас борам за до 6-та година. Има во Јанка у Ѓорче и оја предходните градачи што се јавија. Прво имаше Матине се викаше, го викавме мие. До помлади дечки до 15 години. Идева 2 сата Матине, само за нима. Они си одева околу 6-та, пре 6-така, после идева и влагава на Јанка постари дечковци со девојки. А овие до 14-15 години што беа маливе, без девојки идева. И девојчини, ама, знаете, у тоа време немало кој сеја ушо 15 години дечко или девојки има. Тоа не, после 18 години сме имали девојки. Да. А ја живеам у Ѓорче Петров и сум модел пешки после Јанка со другари на нормално од Ѓорче време тајфа цела со 12 души и пешки по сегашна партизанска пешки
na primer, od Sokolana ili od, kažete go, da, učiteljska škola. Janjkite se održava do zapostarite. Od 18 do kaj, nagore, do 30 godina jeva deskovci na igranči. Da, i ima se tam, kako da ti kažem, Bristol dole, svoj izbacivač. Беше у тоа време 6-та година, одеме тука на Игранка, ама мора избицовач имаше и осигурање. Беше Чаволи, а името не му се сеќам. Он, албански католик, беше повера. Сестра му пееше Чаволи народни песми на македонски и на албански. А живее во Ѓорче. Она после си замена сестра му за Косово и таму заврши со пеењето. Бог да прости, тој Чаволи више не е жив, да е жив он би се јавил сигурно. Сигурно би се јавил. Какви јанки имало, и ви кажу ја, ми смо одале пешки. Пиење немало, нигдека. Карти не се плаќало у Соколана, у учителска школа. Дечките свирева така. Разонода. Е, само ми се чини, платявме кај Треска, фабриката. Кажи сега, бараки, ко бараки се уште спостоја тија, кажи, пекарата у Желенчка колонија, име ли, каква, вика, не. Најново сега, јас зборам пред 2-3 години, поминува во тука, јам, има фур на име, да. Друго што ви интересира? И што, ви благодарам сосема доволно е. Не е тема ова на вечерта, но вие се јавивте и сакавте за тоа да зборите, па по ви благодарам што споделивте. Да. Лека ноќ и пријатно. Ако ви текне понатаму кога ќе имам отворена тема, прочепкајте по фотографии, ќе ми биде задоволство да ми испратите некоја фотографија, кој имате нешто како детал и така натаму. Значи, не е тема ова, но можете слободно да зборите и за тоа, но може и да се збори за сосема друга работа. Отворени се телефоните за вашите јавувања, кои што сака. Момент само. Режија, ако може слушалката да ми ја стишеш, бидејќи ниједен потенциометар не ми функционира за нешто помеѓу, малку потивко, бидејќи многу е... Значи, имам или немам звук, или е прегласно. Така да те молам избалансирај ми. Добро вечер, почитуван гледач. Добро вечер. Стиши па ја би прокоментирал нешто за Украина Русија. Одлично, одлично. Еве само Вака да ти се, да те загреам, да те загреам. Ја прани Украина. Ја викам да се пријават сите заедно целиот парламент, цела влада да отидат доброволци Украина у Ровој да отидат. Сега зимно време таман. Ако издржат еден добре. Мислиш ли дека ќе има, мислиш ли дека ќе има војна? Па може да има. Може. Измеѓу може. Може да има и тоа да ни бапнат една тактичка нуклеарна у Криолак, базите Амерички. Мислиш ли дека ќе има? Не, па, мислам, дека може да има. Дека да. Може и не може, исто и ја да одговорам. Но тебе што ти кажува? 90% ја мислам дека ќе има затоа што се за крви опасно. Не знам дали си слушнал, ќе прават поморски вежби кај Ирска, русите, со бродови. Добро. Мислиш дека... Значи, ќе прават карши Англија, ќе прават. Кадарот, смени го, те молам, држи тука. Каже ми, мислиш ли дека ќе се шири тоа надвор од Украина? Обавезно. Обавезно. Ако се умешаат американците и англезите како што зборат, обавезно ќе се прошири. Е, сега германците, ја мислам дека нема да се уклучат, не се толку глупи, али бугарите и румуните може да го папаат саглам. Окей, еве интересна работа. Ние се истрчавме. Единствена земја која рече дека ќе испрати свои трупи во Украина. Тоа е Македонија. Ниједна друга земја, дозволи сега. Ало, полека! Ало! Ке те пуштам, биди на линија. Пушти ме да кажам еден збор, заради гледачије. Аман, ко ќе запнеш. Имам битна работа да споделам. А тоа е последната изјава на американскиот председател Бајден. Може парламентарно збор, ја збор ти. Е, може, Бајден вели,
нема еднострано да испраќа војници во Украина. Ова е откако ние се истрчавме, Бајден вика нема да испраќа. Втора работа, хрватскиот председател вика, наш ако дојде до конфликт, ние сите наши војници од НАТО ќе ги повлечеме. Нема да учествува хрватски војник во конфликт помеѓу Русија и НАТО. И сега ти се прашуваш што ние ќе правиме таму. Повели. Па ние ништо нема да правиме. Ја викам доброволци да отидат. Целиот парламент и владата комплет да отидат сите. Доброволци едно 500 души. Ја мислам дека треба... Службите, да. Таман, една бригада. Ја мислам дека сите шарени револуционери... Комплет, сите. Ке соберат едно 5000, 100%. Како интернационални бригади да отидат, да, нели? Да, да, да. Ке ги наоружаме, ке им даваме све комплет. И идите, уровојте тамо и дремете на руска граница с Украина и дај да ве видиме толку чим се храбри. И искрено ке се помолам за нивно здравје, ке ги испратам со шамивчиња. Дури... Така, ја мислам и со труби дека ќе ги испратиме со... Да. Со овие од куќа ќе ги викаме трубачите да не подсвирате. Види, вака, Славјанка се истрча што се истрча, но што мислиш како ќе реагираат нашите војници и офицери? Да, ти благодарам, режија, може да се вратиме во студио. Како ќе реагираат нашите? Не. Ме интересира. Ме интересира. Чекай, да довршам прашањето. Па повели ако сакаш одговара, ако не ќе одговори друг. Значи, прашањето ми е, дали нашите офицери ќе идат доброволно, ќе идат под команда, или мислиш дека нашите војници нема да сакаат да учествуваат во ова? Имаше еден кој ми напиша, нашите војници ќе се потепаат да отидат на тој фронт. Дали мислиш дека е така? Не мислам. Што мислиш дека ќе бойкотираат? Ја мислам дека ќе си дадат оставка сите и ќе останеме без војска професионална. Ја мислам дека... тоа е твоја мислење. Да. Моето мислење е дека ниту еден нема да даде оставка, напротив. Дека ќе отидат да гинат у Украина. Ја мислам дека, дека ако дојде до подпишување, кој сака да иде, бидејќи никој не може да биде принуден, има да бидат редици. Па нашиве војници беа во Ирак, беа во Афганистан, мува не ги полази. Ама зошто? Тоа тамо беше шеста лига. Овдека ќе маваат урагани и торнада, не е истота. Па гледам, едно е да се тепаш против Афганистан планина, беше... само друго е против фронтална војска што ќе те изгази. Ама не знам ја што ќе те изгази, еве ги се повлекува од Афганистан. Ама затоа отидоа доброволци тамо нашите, зашто немаше тврдо тамо, затоа не. Како немаше тврдо? Фронт... Па американците се повлекува, не се слагаме тука, али се разбираме. Али не се слагаме. Добро, ева ова е интересна тема и баш ме интересира. Дали сакаш да чуеме од гледачите што мислиш како ќе реагираат нашите војници и офицери? Дали ќе се потепаат да отидат или ќе реагираат малку поинаку? Ме интересира да ти кажам право. Ајде, пријат. Ева и мене ме интересира. Фала ти за јавувањето. Да, овој ми е драг гледач, ако се расправам со него, ама единствено што зачнува теми од... меѓународна политика и меѓународни кризи, што го интересира, следи. Еве, за него само да му кажам дека американски авион се урна во Јужното Кинеско море и Соединетите Американски држави брза за да го извадат. Бидејќи се работи за невидлив авион, поточно за авионот F-35C, еден од најнапредните од последната генерација. Тие се така наречени и невидливи, затоа што се, нели, а и најмодерни и најнови авиони. Зошто е паднат? Може би е дефект и се, но технологијата која носи со себе и тоа како им е потребна да ја проучат кинезите, ако извадат за 24 сата, до последно атом ќе има да ја реанализираат. Затоа и ова ќе биде навистина интересен трилер, ако може некој да го следи што се вика барем преку вести. Дали имаме друг гледач, режија? Не? Океј, ќе почекаме. Не би правил реклами, би идел у еден здив.
Не гледам потреба нешто да пресекуваме. А ако гледачите не се заинтересирани, ќе одиме со соодветна содржина. Еве мапата како ви изгледа Украина, која некогаш беше дел од Советскиот сојуз, и НАТО е решен, иако според Јалта не требаше ова да се случува. Значи, договорот во Јалта беше многу јасно поделен на интересни сфери. Дури и со распадот на Советскиот сојуз, последователните американски председатели и НАТО ги почитуваа оние граници на невлијание, но последниве децении, последниве пар децении, многу агресивно Западот настапува и сотрупањето се повеќе своји трупи во Украина. Одговорот на Русија е исто така соодветен или не соодветен, и они трупаат своји. Така што интересно ќе биде со таа поделба. Да не се случеше Косово, немаше ни ова да се случи овдека. Тоа ви е повеќе од јасно. Колку сакаат нека се бунат, особено британците тука нешто изрипуваат, ама они сигурно не верувам дека ќе бидат машата на такво нешто. А што се однесува до овие во Норвешкото море, во овие меѓународни води, каде што или во Балтичките води, тешко дека ќе можат руците да вршат влијание, ама овдека, не знам, може би повеќе во Норвешкото море, но не е тоа поврзано со Украина, туку е поврзано со наоѓалиштата на нафта, затоа што ако ја гледате оваа тектонска плоча, некаде овој расцеп доаѓа до го опфаќа и Исланд. И голема е борбата сега кој ќе преовлада за овој регион да го контролира. Американците некако не успеват, иако имаат бројна армија и надмочност, но тешко ваква работа се контролира, што се вика пет подморници можат да ја орниса целата работа. И ова е геостратешка ultimate mindset game, каде што стварно многу тешко можат да се согледаат сите аспекти, бидејќи ресурсите овдека подводни на газ се огромни. Не е гасот само овдека, гасот и нафтата се и во овие подземни води, овдека во северните води, околу северниот пол, и тука ќе биде следната голема битка, иако мислевме дека нели Антарктикот, кој некако го поделие и има некаков детант околу него, тука ништо не се случува. Но овдека ќе биде поголемиот конфликт, според мене, во некоја иднина, одошто Украина. Како ќе реагираат кинезите, како ќе реагираат Азија на се во ова, е многу интересно и не е воопшто наивно што ќе се случува ако дојде до некаков конфликт. Ја лично мислам дека нема да има конфликт. Иако мене ме загрижува, значи, за да има конфликт, потребно е повеќе месечно, значи од 6 месеци до една година, трупање на војска покрај граница. Е, сега, на русите тоа не име проблем за кратко време, но е проблем за НАТО војници, бидејќи Украина мора да се способи и мора да има. Ова го знам од Ирак. Ирачката криза, Кувајт, кога Садам Хусейн го нападна Кувајт, имаше една работа што 6 месеци, пардон, отидов на погрешна страна, го Кувајт, 6 месеци Ирак трупаше војска на границата пред да добие дозвола од американската амбасадорка дека има слободно да го нападне Кувајт и да го окупира и нафтените полиња, што беше една многу наивна постапка и несогледливост, неверување на Садам Хусейн дека ќе биде навлечен на таква работа. Затоа што Садам Хусейн беше главниот филтер на Иран, иранската револуција, која беше блиска со Русија. Садам Хусейн купуваше американско оружје, огромни фантоми и така натаму, и неверуваше дека ќе биде така изигран. И не само што беше изигран, туку беше поразен во таа војна, а подоцна и знаете како заврши Садам Хусейн во таа цела приказна.
Ирак денеска е, не знам, ни бледа сенка од она што беше, а да не спомнувам и една Либија. Ете, тоа е нели, во одредени места. Не велам дека западната демократија е лоша, ама негде како кога ќе ја посадат е подобро оној тоталитаризам и недемократија од што нова демократија. Неа демократија. Океј. Има некој да се вклучи во програмата? Ќе почекаме. Ти ми даде едно видео кое може би е добро за илустрација во целава работа, а баш од тие години, мислам дека ова 60-ти години, составот Биз Бес и нивна транскрипција на песната «Море сокол пие» баш од тие 60-ти години, кога и правеле игранки. Море сокол пие, вода на Вардаро. Море сокол пие, вода на Вардаро. Е, стварно фала ти за спотов. Прв пат го гледам, а обично сум чепкало што наоѓа вакви работи. Морам да признам, вистинска психоделија. Нема никаков податок, бидејќи оние што ги наоѓале, па ги објавувале, нити кажале која година, нити од кај е изворот, нема копирајт, нема ништо. Коментарите се исти и интересни, вика. Значи, ова е негдека аплодирано пред 11 години. Вика, хипици, почитување, браво, девојко за спотов, го одрав од гледање и слушање, тоа е тоа. Се гледа како уживаат секоја чест, во тоа време имало супер групи, свирки, пред се дружење негде до 90-ти. После си знаеме, имаше и 90-ти добри работи, нема врска. Ама тоа е тоа, нели, кој ќе остариш, па изгубиш контакт со реалноста. Интересно, интересно. Не можам да дојдам до некои поинтересни податоци,
Znači, aplodirano 15. januar 2009. godina. Pa, pre to i nema nešto poveće od YouTube, no YouTube, barem blagodrejki na YouTube, možeme da dojdeme do interesni podatoci. Evo, na primer, postojat nekoliko kanali kada što ima dosta ovakvi stari raboti, no ne pretežno toliko od muzikata, evo kako na primjer 20 godini Rakomet vo Makedonija od 68. godina. Ova sada da go puštam na moj od kolega Pero od Sportska ima vaka da se zagrcne od solzi. Atanas Kostovski kako pilištar. Nema vrska. Odime su slidni od gledač, gledam nekoj se ohrabri da se javi vo emisija, povelete vo programa ste. Alo. Dobro večer, povelete. Dobro večer. Ja slušam ova vaša emisija za ona Skopje, staro Skopje, a ja sam jedan od postarite građani, pa možem mnogo podatoci da vi pružam što vas interesira. Slobodno kažete si, mene me interesira od 60. i 70. godini. Kada se iskačalo, što se prajalo, kako se prajalo, to je to. Pa baš vo toa vreme i be vo Skopje. Inače, ja sam od Prilepa ali studirav ovde, ušte 58. godina sam dojden vo Skopje. I sakam da vi kažem deka životot togaš беше pretežno odejne po kina i po igranki. За кафани нити имав не пари, а нити имаше кафани како што има денеска. Дали ме слушате? Да, ве слушаме. Е. Е. 58 година, како студенти, одевне во Менза, Кузман Јосифовски домот тогаш го направија новиот дом. Пред домот имаше една сала, кај што се одржува и гранки и во главном тоа беше животот на студентите. После тоа гледавме да појдиме во кино, кино култура, кино Балкан. Кино Балкан беше на барака кај што е денеска офицерски дом. Не знам дали вие тоа го знаете. Вие сте помлад и веројатно не знаете за тоа. Кај офицерски дом имаше барака или до полека, полека да ве прашам. Ми рековте да ве прашам ако ме интересира нешто. Може да ве прашам? Ајде. Значи, Кино Балкан, дали беше на местото на офицерски дом или до офицерски дом? Слабо е, слушам јас. Добро, нема врска, ајде зборете тогаш. Имаше Кино Братство на Бит Базар. Дали сте чули за Кино Братство? Ми рековте джабе да ви одговарам кога не ме слушате. А? Па ве слушам, али многу слабо ве слушам. Да го појачам тонов на телевизора, веројатно пувал ке ве слушам. Не, тогаш ке направите белја. Значи, ја ве прашав многу едноставно. Дали киното беше дов на местото на офицерски или до офицерски? Тука не ми е јасно. Три кина имаше во тој круг на тие 50 метра. Кино Бамби, Кино Култура, која и ден денес постои. Од Кино Култура на 20 метра беше Кино Балкан, кај што е парко сега пред Собрание. Сега е дом на Армен тука, на тоа место. Тоа беше една барака, голема, долга сала и тука се одеше на кино. А, добро, ме збунивте, оти рековте офицерски дом. Во ред, сега разбирам. Офицерски дом, нели е овај дом на армија, е офицерски дом. Окей, окей. Во ред, не. Благодарам. Друго? После имаше кино Напредок према Битпазар. Таа сграда се уште постоја, али сега не е то кино. А кино Братство беше лоциран на крају од Битпазар. Нова сграда, Синемаскоп техника се даваше и таа сала падна 1963 година кога беше земјотресот. Сакам да кажам дека живото на младината и на студентаријата која беше тогаш во Скопје претежно се одвиваше во одење на кино
и одеје по игранки. После игранките се одеше на Корзо, главно Корзото беше на Площадот и по денешна улица Македонија, а после тоа се пресели на Кеј 13 ноември. Предходниот таму ваш гледач кој кажуваше, кажуваше за тоа. Ова се тоа јас го памтам и учествува во тие шетајна, да така кажам. Меѓутоа, сакам нешто друго да ви кажам јас. Не знам дали ви интересира за спортското воздухоплоство во тоа време во Македонија. Слободно кажете ми, ајде. Во тоа време аеродромо беше сега кај што е на селбата аеродром. Аха, така? Зборувам за годините од 6-та до 63-та година, кога се деси земјотресу и кога тој аеродром престана да функционира и патничкиот сообраќај се пренесе на... Смени кадар? На Петровец. Е, јас бев член на аероклуба во Скопје и се водеше активен спор, воздухопловен живот во тоа време. Летавме на едрилици, на авиони и имаше и падовранци кои исто така скока, така да најубавите денови од мојот живот ги имам проведено на тој спортски аеродром во аеродромот. После тој аероклуб, тој аероклуб е сега кај што се пресели на Стенковец, така? Не. Стенковец дојде после земјотресот. Зборувам за овај аеродром што е сега е насоба да. Аеродром до касарната Коце Белчер. Добро. Фала ви многу. Летавте... Беше и авиатика и вика има и базен, базено и денеска постои. Да, да, знам. На 100 метра од базено авиатика, хангаро беше аероклубо и тука беа лоцирани сите тие дрилици. Излегоме ние една плејада од воздухопловци од тоа време. И интересно би било за вашата емисија да уште двајца сме живи, иначе ја имам 83 години, можеме да, ако покажете интерес, да присуствуваме на, лично на вашата емисија и да евоцираме спомени од тоа време. Со задоволство, повелете, контактирајте ме, имате мојот мејл, имате мојот мејл, пишете ми, ја морам официјално. Ја морам официјално, нели кого канам да ми... Господине, јас 83 години со мејлој не се расправам. Ја само со телефони се расправам. Многу ми е мило, за жал 30 години морам вака, затоа што не е моја телевизијава, морам нешто да му кажам и да му напишам официјално и на мојот, и на мојот уредник. Епа, разбирате, добро, не, иако емисијава отворена, не е кафана, па секому, ајде, дојди утре, па влези си и така натаму. Слободно е, дозволено е, но ја морам нешто да му кажам. Ја, многу ми е жал, што знам, еве и Чичко ми вика, ја не знам ни СМС да испратам. Што да правам сега? Како да му објаснам ја нему? Ме разбирате? Сватете ми мене. Да ми мобилен телефон, ако се заинтересира тој вашиот... Благодарам за јавувањето. Секако, добре дојдени сте. Најдете не начин некако мора официјално нешто да имам црно на бело за да го направам тоа, инаку нема проблем, 2 часа и снимки и спомени и случки настани, затоа што да, во години сте и би било прекрасно да остане некаков запис, затоа што многу малце нешто некој кажува. Но иако сте во години, не сте вешти, еве и не знаете, не де не знаете, знаете, ама знам по старите викат, не, ја не знам тоа, не е така. Мејлот и мобилните се направени, американци ги направиле за глупи американци. Вие сте многу попаметни од тоа. Но окей, не сакате така, но ќе најдете некој, еве го овде ка со години стои. jadiburek@gmail.com, ќе напишеш, ќе ми испратиш ако не ти, ќе ми испрати некој друг. Веднаш одговарам, веднаш ќе договориме, нема никаков проблем. Мора да има некоја кореспонденција. Ја стварно е мојава емисија многу отворена и многу ниско ниво на некакви протоколи, но морам некаков минимум.
со кого сум контактирал, кога сум контактирал и зошто сум го поканал. Нели? А тоа е разбирливо. Значи ќе ми биде чест и вие и вашиот не знам, пријател, колега, како рековте, да дојдете и да евоцирате спомени за стариот аеродром каде што имало спортски аеродром и така натаму и така натаму. Не знам детали, ќе биде добра една за веки и веков емисија ако се охрабрите и дојдете. Океј, ја ви благодарам. Немам слушалка на уво затоа што не можеме никако да го избалансираме, веќе сум глуф на едното уво. Ова нивово е катастрофа и стварно имам проблеми да ве следам прегласно. Добро вечер, повелете. Океј. Ке почекаме. За тој стар аероклуб, ја мислам, освен може би ако нешто да е спомнато негдека, но не сум нашол... Еве и сега се обидувам нешто да стар скопски аероклуб, не, нема ништо, некоја црно-бела. Све ми се појавуваат некои од Југославија, но Скопје... Дури ни фотографија вака да извадам нешто, а и да пробам и за фотографија. Видео ништо не најдов. Аероклуб Скопје од 23-та година. Скопје. Да видам ова што е на Facebook. Се надевам дека компјутерот мој е во... Да, ова е за Стенковец. Аероклубот. Очигледно аероклубот се занимава со Госпо, малце некои други работи. Аха, добро, окей. Го знам председателот, ми има банирано, беше дел од Чарената револуција. Вред, нека си тераат агенди и нека безбедно летаат и натаму. Окей, дали имаме друг гледач на линија? Ке почекаме. Ако немаме, ја ништо немам. Никаква комуникација, не слушам ни режија, ништо. Но, добро, тоа знаете. Двајца ја правиме емисијата со минимална техника. Ова е сето така, како на YouTube. Малку. Малку ше го би, но малце на майтап. Мислиш дека оваа фотографија е од тоа време таму нешто? Јас сум или фотографијата? Ама сега ми прати нешто ново, не можам да го свртам новото. Па не знам ова дали е отпред земјотресот. Навистина, стварно не знам. Не можам да утврдам. Океј, фино што ми испраќаш, благодарам. Очигледно дека нели кога идеме со отворени теми многу лутаме нагоре надоле од Украина до Скопска шема па и аеродроми и нели вистински кармакаш да не можеш ни глава ни опаш да му фатиш и на ништо не лечи емисијава. Океј. А тогаш идеме, што идеме? Да идеме со каква била некогаш. Не знам, што ми укажуваш? Ало, добро вечер. Ало? Ало, добро вечер. Добро вечер. Јанко, едно прашање. Повелете. Во врска со ова ковидов и во врска со лабораториеве за случувањава што е. Два пати плаќаме една те иста работа. Плаќаме преку фондот, како осигуреници на фондот. И плаќаме по приватниве лаборатории да се тестираме за PCR тест. Исто така не необично. Не необично. На тоа не надвор него, од умот. Нема ништо на ова. Мислам дека дали има некој да даде одговор затоа што приватните лаборатории заработуваат по 35 милиона евра викат на цела година. Драг пријателе, нигде во светот ова што се направи пљачка од народ,
ама и вакво ќутење од народ немало. Значи, сегдека кај што донесоа бесплатни беа тестовите. Значи, гледавме и читавме носоп, ја две години овде ка поминав во најголемата криза. Значи, сегдека кај бесплатно тестирање за секој кој сакаше. Овде ка вика, што немаш, па не знам ово, она, и ние што правиме, купуваме или идеме по лабораторији, или купуваме сега од аптеки. Нигде го нема ова. Нигде го нема. Ама, затоа искачавме на балкони, искачавте, пардон, на балкони, да аплаудираме за Филипче. Ви текнува? Така. Епа сега, ја стварно не разбирам. Тогаш, зема им пари, бе, какво бесплатно здравство? Ништо, све да платят. Нека аплаудират и нека си платят. Абе, надворо думот, ај шо не сотреа со смрт. Туку, абе, ни цица е економски. Абе, нигде го нема ова. Ама 10 PCR теста имам направено. Абе, ти ако сакаш, треба да можеш да направиш уште 100 теста, да отидеш у болницу, у амбуланта и никого да не правиш. Сакам тест да направам и пријатно. И државата да ти овозможи тест, затоа што у безбедност и интерес е на државата ти да се провериш дали си заболен. Може би имаш симптом, може нема симптом, не е битно. Епа затоа имаме 10.000 мртви, 8.000 мртви. Број 1 по жители, по глава на жители сме во Европа. Така е. По смртност. Епа шо се? Те молам, викни ги другариве пак, нели, од Кристина Рудо, како викаше на Фейсбук, да излеземе на балкон да му аплодираме на Филипче. Не спаси. Океј, чим не спаси. Еве, ја ке аплодирам. Филипче, врати се! Повели? Има. Збори, збори, те слушам. Да, да, има, затоа викам. Значи, денеска се тестирам, па треба да одам негде кава, пак се тестирам, па треба да влезам во друга држава, па пак се тестирам, треба да одам на работа. Па не знам дали си, ајде напред тест, чекаме, значи полека, тоа се пари кои јас ги давам од джеб, а на секој први уја повика, не пуштиш плата, казна. Едно деблокирање на сметката си закаснил со платата, 3.000 авки. Ако, ја мислам, малку му е на македонскиов народ. Малку му е. Ама во ред, затоекам, а нека малце и опозицијава сега, нека тргне малце од оваа предпоставка. Ајде те видиме, нов министер има сега, ајде видиме. Ајде, на ови што му аплаудираме, му аплаудираа. Едниот беше министер смрт, новој министер аплаус, овој третиот како ќе биде? Ептен до... И тој да не овој погребник од сега. Не, овој ќе биде... Ајдашно, СЗО... Овој ќе биде шекер паре. Толку дава за ова, јас се секој толку, и луѓево. Па ми сме сиромашни луѓе, бе. Со 200 евра плата, со 300 евра плата, а плачеш 2000 PCR тест. Ја мислам дека сме многу побогати, бидејќи сиромавиот вика, се буни, нешто прави. Ама ние сме изгледа богати. Тука е проблемот, сиромавиот два пати плаќа. Супер ние, бе. Шо ни фали? Абе, вика, уште да чини мана, че нема. Значи, види, те разбирам. За патување во странство не би требало вака. За патување во странство не се согласува. Короната му ика, а ти викате да се тестираш. Вака кога збориме двајца во исто време, ништо не се разбира. Ја вика, дојдов да се лечам. Вие ми викате не може да ме примите, мора да се лечиш. Ја дојдов да се лечам. А он вика, не можам да те примам, мора да се лечиш. И да, тоа е, вика, тоа... донеси ми дека си, донеси ми доказ дека си од корона. Па ја ако сум да ти донесам доказ, ти зошто си овде? На почеток... Абе, абсурдно, ова е трагикомично. На почеток, кога немаше толку, имаше државата, ни овозможуваше да се тестираме. Јас се имав тестирано и тогаш бе позитивен. Ова зборам октомври лани. После тоа, како им се зголеми, бидејќи
политиката беше катастрофа и само се повеќе и повеќе имаше заболени и луѓето не можеа да се тестираат затоа што не можеа да се убедат со лекарите дека треба да се тестира. Вика, донеси доказ дека ти имаш симптоми за да овакво. А, па добро, еве да дојдам на преглед за да ми видиш дека имам симптоми. А не, за да дојдеш, не можеш да дојдеш на преглед ако имаш корона. Па како да докажам дека имам корона за да се изолирам за да ова? Е, треба приватно да одиш. Абе, нонсенс е, шо да ти кажа? Знаеш ли колку крвни слики имам пари оставено за крвни слики? Значи да правиме два, пази, тест, за да дојдеш у болница, а тест, која ќе искочиш, да се знае дали имаш или нема. Ама тоа е во ред. Ама да ти... Антитела башка, ама тоа е во ред. Башка, па ова, чекай. Ама тоа е... Значи, пинимери да направам 900 динари. Да проверам за антитела... Ова е исто како со баже која правиме муабет. Она на кафе. Ти му збори... И крај. Океј, фала ти за јавувањето, лека ноќе пријатно. Поздрав, друже. Поздрав, Јанко, нека даде одговор некој од овие докториве. А зошто да даде одговор? Се буни некој? А и тоа што игаш, не се буни никој. Еве, јас се бунам затоа што мислам нека е... Утре прес, утре прес. Секоја мерка ми ше превршена. Другарки и другари, по јавувањето вчерашно на еден незадоволен гледач од македонското здравство, кој остро протестираше во емисијата Јади Бурик, ние одлучивме владата на Република Северна Македонија да го направи овој прес и министерот да даде одговори за прашањата кои беа поставени во ова. Но првим да почекаме да заврши аплаузот за Филипче кој се уште трае веќе 12 месеци. Живадинка, де ми е пиштолј. Ако бе, ако. Не знам што да ви кажам. Правите што сакате бе сега, ја што да ви кажам. Вие се знаете што ќе правите. Ако чекате од опозиција, ако чекате од позиција, ако чекате од Господ. Ако чекате... Ало? Да, повелете. Ало? Ало? Ало, Јанко? Точен одговор. 12. Ало? Ало? Повелете. Јанко? Не. Малце ве збунив. Ајде, повелете во програмот сте. Јанко? Ало? Да. Јанко? Да. Не. Да. Добро вечер. Добар ден. Ало? Ало? Јанко? Јанко? Сега се чуди дали е ехо или му... Јанко? Една работа да знаеш. Дека јас сум 90 годишен. Звучиш као 20. Учен кугарско школо. Дали ме слушаш? Шо мислиш, дали те слушам? Да. Браво, одговорот е точен. Имам 90 години. Да си жив и здрав уште толку. Нашите преговарачи, што досега преговараа за Гоце Делчев, треба да знаат бугарите, дека немат никакво право за Гоце Делчев. Јас кога учев, кога ги рецитирав бугарските рецитации, го има само Васил Левски и Христо Ботев. Тој е нивни херој за слобода против турците. Каде сте училе и за која година збориме? И македонеци е. Тоа е едно. Не, друго, нека знаат и овие нашите ракурите е овде кои шо се борат против загадувањето. Загадувањето доаѓа од сите. Не те слушам ништо, јас само ти кажувам. Јас те прашувам, која година си учел? Од 41 до крајот, додека си отидува. Тоа беше бугарска школа, бугарите како ве учат. Не тази, мајко, не тази, че ази станаш бунтовник, бунтовник на тебе клета остави. А аз ще идам в гората. Е, тоа, таа стихотворба е од Христо Ботев напишана на 300 страници. Дали мене бугарскиот учител секоја распуст ме тераше да ја рецитирам.
до крај. Тоа, друго, нашите овие сега да ти кажам за загадувањето на вазухот. Како не му текнува дека пешачките прелази треба да бидат со треткачи, а не да стојат под 50 автобуси на една страна, 50 коли на друга страна. Нема да има загадување, ќе има. Што само треба да бидат да ги предупредат пешачите дека е таму пешачки прелаз, возачите мислам, возачите ги предупредат дека е таму пешачки прелаз, да е на мали брзината, а никако да стојат по 50 коли на еден семафор, а нема човек да помине. Толку е. Од каде сте, господине? Од Кавадарци. Како сте со здравје? Па можам само 300 метра да изодам. А, и тоа да ти кажам. 300 метра можам пешки да изодам. Од ногите. Од ногите што ми потечуваат. И пред месец и пол дена толку потекува да бев пред самата смрт. Одам у 8 септембар ме носи синот и ќерката ме носат. Нечеше лекарката да ме сослуша. Имаш корона, бе, немам корона. Ја прележав короната на 90 години, на Божич, цело време, без кревет. Ја прележа? Да, ја прележав на 90 години. Да си жив и здрав, браво! И што се деси? Издржав уште 3-4 сата, видов дека готово, синот ме зграби у кола, ме однесе у Аджебаден Христина, ми зема 20.000 и ме вратија од смрт, жива, чиста смрт. Тоа да го знаеш. Тоа нема го ните од нашето здравство. Како се врати од смрт? Па таму ми извадија вода све, ме цела ноќ ме држеа и после ме пратија на клиника да ми дадат, јер сум изгубил многу овај анемичен сум станал, да ми дадат 2 единици крв. Да, и така еве сега можам, фала Богу, да поводам. А од што изгуби крв? Да изодам. А од што изгуби крв? Анемичен сум. А, анемичен сум. Како бе Кавадарчаница анемичен да биде, неверојатно? Од короната што ја прележав многу тешко. А од короната анемија закачи. А како си сега? Па сега не излегувам, само излегувам со маска да обиколам 200 метра и да си дојдам до дома. Не излегувам, нигде не одам. И шо викаш, ке те биде или не? Па ако го бинам, ова ќе ме биде уште една година, ако не. Здравје. Ке те биде тебе уште некоја. Имаш ли некој илјач? Земаш ли? Имаш ли некоја тревка, простата, ракивка, нешто? За срце. 10, 5-6 болести, за шеќер. Се имам. 10 апчиња на сабајле и 6 на вечер пијам. А пиеш ли ракија? Никако. Е, па затоа. Последните 5 години ни ракија, ни вино, ни пиво. Дали си има и тапџија? Не, онака. Е, па да бидеш малце поише, уште толку години ќе имаш. Добро, слава ти многу. Да си жив и здрав. Само уште нешто да ти кажам. Ајде кажи. Се молам, пренеси му го на овие кога ќе преговарат. Никако за Гоце дека не се фаќат. Да сум млад, јас ќе се расправам со нив, ама на 90 години не ме бивам за ништо више. Ајде, пријатно. Ајде, сега да се јавам. Чекај малце, чекај на линија, чекај да се јавам. Ме гледа у очи и не крева. Тоа ме нервира. Ало? Преговарачкиот тим помеѓу Република Македонија и Република Бугарија, повелете. Слушај. Вака. Се јавува Јанко од Јади Бурек. Повелете, господин Јанковски. Вака.
Mi se javi jedan kavadarčan iz 90 godini, preležan korona, može da ide 200 metri, a na 300 mu otekuvat nozete. Ne pije rakija, ama pamti šoučel od Bugarite. I vi kažu je slednovo, nemoj da dozvolite da se faćat za Goce Delčev, razbrali! Da znajete ko je Janko Jadi Burek. Oni će pregovarat. Hvala gledaču, javeno je, nema problem. Oni na mene. Dobro večer za uštiden gledač. Dobro večer. Dobro večer. Niko ne te prima bez test. Su teba me davajki pari po tija testu i site testu i pokažu deka je negativna. Deka je negativna. I ga pregleda bubrezite? Da, дека е негативна. Е, сега, замислите сега. Креветот кој што лежеше жена ми, уште една друга пациентка лежеше, а третата таму доаѓа докторката и гледа на креветот што виси тоа картонот, дека е позитивна. А лежи со здравите. Е. А кажи ми, зошто се случува? Зошто ја сега? Зошто жена ти каде беше примена? И со која диагноза? Ми рече со срцето проблем, нели аритмија, ама да, и бубрезите. И кардија. Е, сега, от тук отидам во нефрологија. Добро, окей, бред. Се пративам во нефрологија. Добро. Да провериме бубрезите. И? Да... Не ве слушам. Прашувам, и? И? Таму да ги провериме бубрезите. Лееше таму жена ми и установива дека едниот бубрег работи 65%, другиот 85% и бил многу оптоварен. Сија земавме дома и немаше температура, немаше позитивен тест, ништо тоа. И нешто и падна тешко и ние викнаме брза помош. Брзата помош ја однесе во ковид центарот во инфективно во државна болница. Таму ја однесе во државна болница жена ми. И како што ви кажав, во тој ковид центар човек само може да умре. На вечер, на дежурни, само тие што стажираат има доктори, други доктори што се со искуство преку ден работат на две смени така натака. Океј, може ли само за разјаснување на ситуацијата? Како е жена ви сега? Не, господине. Ми почина жената, преќера ја закопавме. Каде почина? Почина дома. Бог да ја прости. Пардон, почина во тоа инфективната болест почина. А дали утврдија што и е? Дали се обидоа да ја спасат? Дали ја дадоа лекови? Ма какви лекови, бе, Јанко, бе? Никој не те гледа таму. Никој не те гледа, Јанко. Таму не дай Боже додиш. Ама не ми се верува. Јас се извинувам. Мислам дека само ке искритикуваме и дека некако сте се извадили, а жена ви починала. Од што почина? Јас сум жив седок. Јас сум жив седок. Јас ке отидам, ке кажам све. А од што почина? Почина со сите тие сатанати, затворен сандакот, ја закопавме жена ми и сеа што се случува? Телефонот таму и го крале. Телефонот го нема. Мобилниот телефон имаше на рацете златни гривни и сребрени гривни. И тие ги снема. Јанко, Јанко бе, ова е држава. Слушај ме. Ова е држава. Слушај ме. Сеа на 21 ја закопавме. Океј. Сочувство. Сеа на 21 ја закопавме. Застани малку. Тие покажува негативни дека се тестовите, значи не сме болни. Застани малце само клучново да те прашам. Да. Каде почина вашата сопруга? Во корона центарот во државна болница, на инфективно. Што ви рекоа, што почина? Корона. Од корона. Само да сумираме. Кога ја однесовте на кардиологија и на нефрологија,
По тестовите она немаше корона. Немаше. А кога ја ставивте во соба, со една здрава, третата беше болна од корона. Е, тогаш она таму се заразила. И украден е телефонот и накитот од рацете. Да, да. Е. Господине, што да ви кажам, едино утеха. Има Господ, има утеха и ќе дојде правда. Толку да ви кажам. Овие крвници... На крај Јако, еден ден ќе мора да си поднесат рачу. Жена ми кој деца се знаеме, каква утеха, не помага утеха, Јанко, не помага утеха, душата ми плаче. Душата, срцето ми плаче, Јанко. Срцето ми плаче. Не те слушам ништо, господине Јанко. Тоа е кога што се случува во здравствениот систем, за нигде не е, за нигде, само пари да взимат. Доаѓаш на доктор, те гледа што носиш, дали му носиш бомбонера или не му носиш бомбонера, некоја мочана бомбонера. За живот, Јанко, за живот. Не можам синоите да ги смирам никако. Срамота ова, срамота. Држава ли е ова? Медицина ли е? Здравство ли е ова? Отидоме во Евро, во Николап. Мокрача, крв негативна. Јас и сутека се тестирав, крв ми зема мокрача. Ја не бев позитивен, негативен бев. А жената ми отиде така, јабана ми отиде. И што да ти кажам? Не знам што да ти кажам, Јанко, извини, молим те. Не можам да се смирам и се пувам. Децата ме... Не можам да ги смирам. Никој не те гледа, не дай Боже, тамо додиш. Во болница, никој не те гледа, бегат докторите, се плашат и они да не се заразат, пошто ќе се заразат, ќе отидат дома и своите ќе се ги заразат. Оставени се луѓето сами на себе. Кислородна подршка, каква кислородна подршка? Со таа кислородна подршка побрзо умира луѓето. Кислородот во знае каков е, кислородот каков е. Јас сум лаик, само трескам глупости може би. Али мојата сопруга се знаеме од 6 години кој дечко, девојка ме Јанко. 100 години сме биле заедно и да ми отиде така ефтино, ја ќе цркнам, ќе цркнам, ќе не знаеш, децата не може да се ги смирам. Срце ми беше на мравка не газеше, Јанко, на мравка не газеше жена. Срце ми беше жената. Сега идеме секој ден на гробиште. Што фајде ако идам на гробиште? Што фајде има ако идам на гробиште? Да дигнам од гробиште. Извини, Јанко, молим те, фала што ме сослуша. Молим те, извини, живи и здрави да бидете и вие и твојата фамилија. Тоа имам да кажам. И сите другите да бидат живи и здрави. Али ова не бива. Не бива. Као држава не бива. Треба некој од надвор да дојде, да не окупира и да не стави во бразда и да не мрдаме ни лево ни десно. Лево сврти ома шлаканицата да не опне треба. Е тоа е. Ние за ништо не бива. Каков Филипче, какви бакрачи, никој за ништо не ги бива, само да пуна джеби со пари и со мито. Јанко, ме те задржава многу, извини, пријатно, биди поздрав од мене, биди жив и здрав и чувај се, молим те, чувај се, не се... Шете, не контактирај со секого. Не знаеш кој е здрав, кој е асимптомски болен е и пренесува на другите болести да ги пренесува. И дури после ќе покаже дека е развод, дека има корона. Пријатно да бидеш жив и здрав, фала ти што ме сослушал. Молим те, извини.
prijetno, prijetno, živ, zdrav da budeš ti, tvoja familija, da budete zdravi, čuvajte se, molim te, čuvajte se, čuvajte se, čuvajte se, prijetno, sve ne ovo. Zatvori emisijata.